Кајакарите од Унгарија кои пред три години се загубија во Охридското езеро, повторно пристигнаа во Охрид. Адам Тубој од Будимпешта секое лето носи група авантуристи кои уживаат во кајакарење и планинарење околу Охридското езеро. Овој пат кајакарската флота број 22 унгарци. За нив Охридското езеро е поубаво и од Тајланд, и од Индонезија. The water is very flat and very clear and a nice part of them. Yeah. We stay here 7 days. 7 days kayaking. All around the lake we start in Struga and we stay one step by step. We go in the little village and one day go to the Galichica National Park with hiking. Овој пат многу поискусни. Не влегуваат во вода ако се подготвува невреме. Внимателно ги следат инструкциите за безбедно пловење по езерото. Years ago I made a trekking trip here and I climbed the Titohruv, Pelister and Solunska Glava. I love this city. It's very nicely situated. Everywhere there are the traces of history, which is very rich, which is very rich, and the cuisine is very good and people are nice. So it's very nice to kayaking on the lake when the weather is good. This is my first time in Ochrid, I'm really amazed because the first impression of Macedonia was quite different. Ochrid is a very very old at the same time. It's a very modern and rich city with a large heritage of the times. So I really like it and I'm very happy to be here. 9. мај 2013 година се памети по големата полициска потрага по исчезнатите унгарски туристи. Исчезнувањето го пријавија од автокампот Градиште, загрижени откако кајакарите не се вратиле 2 дена. Кајакарската прошетка по Охридското езеро ја отежнаа големите бранови, но за среќа кајакарите немаа поголеми проблеми. Тие безбедно веслаа во своите професионални и непотопливи кајаци.